Идеме, Road to Greece. Прво видео. Ќе се објави истиот ден кога ќе стигне. Ќе заврши со room и beach tour. Ево возилото со кое што идеме. Не сакам пак или ќе фатам таблички. Па еве. Ајде, ми се може. Добра, отлична кола за пат. Еве зони. И да. Идеме во све за контент, како што реков, close на сторите на Инстаграм. Тоа многу боли. Ќе видиме што ќе правиме во Грчка, како ќе арчиме пари таму. И да, све и свешта ќе има. Најнервување ќе биде кога ќе се симнеме на локацијата каде што е станот. Ќе направиме рум тур, стан тур, патчето до плажа да го видите, колку е само далеку и плажата од станот. И да, тоа, толку било тоа прво уводно видео за Грчка 2024. Ако ми е малце после, може да се отиде во Бугарија. И така, ќе го имитираме, ај што спи, останаме. Се гледаме во Грчка. Мислам, ние веќе сме во Грчка, кај апартманот, станот. Чак, ма не е исто како Охрид, фала Богу, рано е колку сакаш. И добро е, не се гледа таму хоризонтот. Значи, ќе си правиме филмови дека има хајкинг. И да, баш станот е тука, баш е далеку, баш, стварно. Се ќе се влага најверојатно внатре. Ќе се прави стан тур. И да, GG. И да, дојде и овој момент. Веднаш штом влеземе од вратата, ме чека ова огромна дневна. Па, да, поприлично бахата, искрено. Доле, со обезбедување, со се. На брзина ќе го, мислам, на брзина ќе го поминеме вака. Има еден двосет, еден тросет. Тука друго огледало таму, да се флексаме кога ќе биде потребно. Таму имаме за склекови кога ќе се пуцаат. Шкафче, се уште не знам што има во него, телевизор огромен. Тука е таму мојот новчаник, има некои глупости. Терасата што е со одличен поглед, без да се замара. Излагам, дува ветер, одлично. Комшии има, може и да нема, ако сакам. Морето. Таму, сега ние сме моментално на овој дел кај што секаде сум опколен со копно, арно, ама ако се гледа таму, тој правец вака под косина, не се гледа хоризонтот, значи дека сум сейф. Тука е, има нешто куња, нешто ќе се прави, веќе ова се наполни со... Опа, опа, отиде, ќе има интересно видео. Се наполни со протеини, со пудинзи, со пилешки меса, XXL од Lidl. Сметка, отиде одма, 50 евра, ми се тресе раката. Да. Шумливи таблети исто така. Идеме. Тука што има? Low battery. Сатот, алката, да, опремата, камерата и најјаката книга. Еве, сам видете што се работи за неа. Шкафчиња, глупости. Кревет, одлично спална, топ. Исто така и ова големо. И уште една соба за гости, за нешто. Па да, GG, огромен стан. И тука е купатилото со џакузи, со машина за перење и садови и веши и све. Значи, In conclusion, одличен стан. Станот вреден дури 160.000 евра заради локација, заради големина, заради поглед, заради местоположба, геоположба, сонцето изгрева таму на исток, не пече ништо, загреа дури таму на запад, ќе имаме убав поглед вечерва. Може и тоа да се фати кадар, ама не, тоа ќе го фатам со камерата, што ќе иде во наредното големо видео влог од шест-седум дена. А за сега ова ќе го аплоудам што ми стигне роамингот. Мислам, више стигна, само ќе одлучам кога. Да иде тоа што побрзо. И да, ова видео ќе биде стан тур. Почеток на летна сезона. Значи, еве како изгледа тоа надвор. Еве и вратата. Солидна врата. Опа, ако се прашате со кој сум, како сум, што сум. За сега ќе видиме. Уживање. Бегаме од реалноста. Сам, сам, сам. И да. Ќе видиме таму утре нешто или денес, не знам, може да има лета со глисери, со ќамци. Да полетам и ја. Натаму уште немам отидено, се надевам натаму има некаков центар, нешто. Да, ми интересно да се трошат пари да се снима видео и да, дефинитивно ќе се снима опасно видео во Lidl, кај што ќе да го направам обезбедувањето на трка и нешто слично. Еве и ова тука да се види, да, масата има неколку столици, сосема солидно. Има и скара која не е извадена тука вака. И тоа би било нешто тоа. Што би рекле, тета од Германија среди станче. И да, се на сему. Иначе да, ова, пошто логично не е мој станот, има нешто останато. И женска артилерија. Има и тука некои ствари. Тоа би било тоа. Идеме да го завршиме ова видео. На најјакиот поглед од овој целовкупен стан. Тоа е тука. Фала што го изгледавте ова кратко интересно видео. Се надевам уживате во тајмлепсот, уживате во презентацијава на станот од 160.000 евра. Бака прасе MP3. И да, тоа е тоа, се гледаме за брзо, се надевам, во некој наредно интересно видео од Грчка. И дај Боже да имам интернет. Да.